кога го најавувавме во 2021 година, малкумина веруваа дека ќе се случи и дека ќе се реализира, но денес сме свесни дека и среќни поради тоа што Скопје доби нов бисер, Кисела Вода доби нов храм на спортот и ова ќе биде место каде што ќе се раѓаат нови спортски легенди, каде што младите од основните училишта ќе имаат простор за тренинзи, но што е најважно, овде ќе се врати повторно ракометниот клуб Вардар, она што беше и базично првично ветување. Ова е само еден пример како целиот процес може да се истурка. Тоа е од одземање на ингеренциите на човекот кој што ја раководеше салата 30 години, до правење проект, до изготвување на пронаоѓање средства благодарение на претседател на владата и на владата за овој објект, до комплетна реализација и покажување со дела дека навистина работите може да бидат поинакви и ние како министерство и како влада генерално сакаме да делата говорат за нас.